Ова е силата и моќта на СДСМ. Ова е женската сила, драги мои другарки, од форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Почитувани другарки и другари, изборот на денот на одржување на овој марш, случајно или не, се поклопува со денот на раѓање на нашата хероина за женски права, Роза Луксембург. Прилеп исто така неслучајно е избран за град каде што ќе се одржува овој наш голем настан. Прилеп е градот кој што дал голем придонес во виорот на народно-ослободителната борба и особено голем придонес во развивањето на првите организации во рамки на антифашистичкиот фронт на жените, во рамки на АФЖ. Овде се печател и првиот женски вестник Македонка како орган на АФЖ. Прва печатена публикација уредувана од жени и посветена на проблемите на жените во Македонија. А како прва уредничка се јавува нашата хероина Веселинка Малинска. Прилеп е родното место и на нашата хероина Вера Ацева. Затоа, ова е вистинското место каде треба заедно да направиме пресек. Каде бевме, каде сме и каде сакаме да бидеме. Речи си четврт век како организирано делуваме како жени во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку форумот на жени. Години исполнети со непрекината и безкомпромисна борба, која резултираше со бројни видливи и мерливи резултати на полето на родовата еднаквост. Да бидеме искрени, почетоците не беа лесни. Резултатите кои што ги постигнавме на почетокот беа скромни, несразмерни со енергијата која што како жени ја вложувавме. Но бевме убедени дека сме на вистинскиот пат и дека ќе успееме. И денес гордо може да кажеме, другарки, успеавме. Денес гордо можеме да кажеме дека во органите и телата на партијата, како и на кандидатските листи за пратенички и советнички, еднакво сме застапени со нашите другари. Имаме квота 50-50. Денес парламентот и советите изгледаат сосема поинаку од пред две децении. Таму рамноправно сме застапени и подеднакво одлучуваме и ние жените за важни државотворни и животни прашања. За разлика од другите жени, ние жените од СДСМ подеднакво партиципираме и во извршната власт. Нашето учество во извршната и законодавната власт придонесе да донесеме бројни закони со кои суштински ја унапредуваме и афирмираме положбата на жената во општеството. Ке спомнам само неколку. Законот за еднакви можности на жените и мажите, Законот за заштита и спречување од дискриминација, Законот за заштита и спречување од насилство врз жените, измените на Законот за прекинување на бременоста, измените на Кривичниот законник, Законот за обештетување на жртвите на насилство и многу други закони кои се донесени токму во времето кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт. Покрај веќе донесените закони, во овој период го финализираме и предлог текстот на новиот закон за родова еднаквост. Закон со кој што дополнително
ја унапредуваме еднаквоста на мажите и жените и закон со кој што воспоставуваме секретаријат за родова еднаквост, со кој се етаблира институционалната рамка за родовата еднаквост. Изминатиот период, другарки и другари, отворивме безброј табу теми. Како што се семејното насилство, родово базираното насилство, говорот на омраза, сексуалното насилство и понудивме систем на заштита и превенција на жртвите. По 7 години чекање од подпишувањето на Истанбулската конвенција, со доаѓањето на СДСМ на власт 2017 година, веднаш пристапивме кон нејзина ратификација, со што јасно покажавме дека сме спремни да се справиме со сите предизвици кога станува збор за насилството врз жените. Како резултат на оваа наша посветеност, неодамна во собранието беа донесени и измените на кривичниот законник со кој што се воведоа нови кривични дела. Како што е кривичното дело насилство врз жени, демнење, сексуално насилство, каде предмет на заштита се токму жените. Ја зголемивме минималната плата за 2,5 пати. И од оваа зголемување најголем бенефит имаат работничките во текстилната и кожарската индустрија. Нема дилема. Нема да дозволиме кршење на правата на работничките и ќе ги искористиме сите расположливи механизми и средства за нивна заштита. За жените земјоделки за прв пат во историјата на државата обезбедивме на доместок за мајчинство, односно за породилно отсуство. Изградивме близу 80 градинки за да можат и децата да бидат вклучени во предучилишното образование, но да можат и мајките да имаат полесен пристап до пазарот на труд. Евидентни се резултатите од политиките за економското јакнење на жените, што е основен предуслов за еднакви и моќни жени кои што се двигателот на промените во обштеството. Сите тие достигнувања немаше да бидат реализирани доколку ја немавме поддршката од нашите другари со партијци, доколку ја немавме поддршката од нашите родово сензитивни другари од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Бројни се достигнувањата, драги другари и другарки. Меѓутоа, мора да бидеме искрени и да признаеме дека во некои области не ги постигнавме нашите поставени цели. Евидентно е слабото учество на жената како кандидатка за градоначелник. Односно, за жал, имаме само една жена градоначалничка од нашите редови. Недоволен е бројот и на жени председателки на обштинските организации на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Недоволен е бројот на жени менаџерки. И понатаму медиумското представување на жените е полно со стереотипи и предрасуди, поврзани со родовите улоги во општеството. И понатаму жените се најчесто жртви на говор на омраза. Женската солидарност се уште не е на посекуваното ниво. Но токму ова се нашите предизвици за нашите следни дејствувања. Спремни сме заедно и посветено, како и досега, предизвиците да ги претвориме во успешни резултати. Мора да бидеме гласни и да продолжиме храбро, како и досега, за да успееме да постигнеме родова еднаквост и да ги постигнеме нашите поставени цели. Затоа што постигнувањето на вистинска родова еднаквост значи дека сме успеле да изградиме вистински демократско општество. Почитувани другарки и другари,
Некои битки мора да се водат повеќе пати за да се добијат. Нашата битка се уште трае. Затоа сите заедно, еднакви и моќни, да продолжиме до остварувањето на целта потполна родова еднаквост. Затоа што ние жените можеме да издржиме многу повеќе отколку што мислиме дека можиме. И затоа што знаеме дека создавањето на поеднаков свет денес ги создава условите за едно поеднакво утре. Нека ни е честит 8 март, нека ни е вечен форумот на жени на СДСМ, нека ни е вечен СДСМ, вечна да ни е Македонија. Ви благодарам.